смена, повторно имаме во бекстеч, овој пат е за темата која што сите зборуваат оваа недела, а се отвори во нашата емисија, имавме адвокатката на Реджипови на Теодосиевски. Она го кажа својот став и своето мислење, и она која што ја разбранува јавноста е тоа дека 5 години сметката од болницата каде што беше Есма не е платена. Ајде да ми кажеш ти околу тоа, зошто 5 години не е платена сметката? Пред се морам да исправам една работа, не се работи за фамилијата Теодосиевски, ова морам да го нагласам, туку се работи за фамилија Цекич, кој што му се внуци на Стево Теодосиевски од сестра. Тоа морам да го нагласам за да не дојде до некој недоразбирање, со Теодосиевски ние немаме никакви проблеми. Да, точно дека сметката не е платена, меѓутоа требаше да каже господјата Весна Тренковска зошто не е платена, бидејќи она знае зошто не е платена. Јас се понудив веднаш да покривам целата сума, како што покрив и сите нели погребални работи, се што требаше, и имам за тоа фактури, ќе ви доставам да ги скенирате. Не е покриена затоа што веќе дента, кога она почина и кога требаше да земеме, веќе имаше индикации дека Реджепови ќе ги оспорат и двата тестаменти кои што ги остави Есма Реджепова Теодосиевска. Јас со консултации со моите адвокати бев сопрен, ми рекоа Симено, почекај да видиме што ќе се случува, затоа што по некој си правило, секој што нешто наследува, наследува дели и доброто и лошото, мене и долговите. И поради тоа е стопирана целата постапка со Систина, за да не се покрие овој трошок. Јас, еве, јавно кажувам, доколку Реджепови се откажат од овој спор и го предадат музеот на Министерство за култура, јас јавно кажувам дека овој долг ќе го покријам. Има снимки, нека остане се ово снимено и јас ќе го покријам целиот долг. Меѓутоа, не можам да дозволам некои си Реджепови кои што немат допринесено една цигла за тој музеј да бараат наследство, а наследството вреди некои си 2 милиони евра, а јас да дозволам да се покрие ово. Не ми е мене проблем за мојата покојна мајка. Кој е подписник на отпусната листа? На отпусната листа сме подписници јас, Реджепов Джемајл и Реджепов Ерол. Ние сме подписници. За да ни го предадат телото, ние моравме да подпишеме нешто, бидејќи не сака да ни го предадат телото и да ги извршиме сите обреди. Ке напоменам, кога веќе спомнувам за обреди, последната желба на Есма беше да се кремира, воопшто да не се закопа. Меѓутоа и таа желба не е исполнета. Исто ке ги прашам дотичните да кажат еднаш кај јавно да излезат и да дозволат на вашата камера да се снимат сите работи, бидејќи дотичната адвокатка тврди, го гледав видеото, тврди дека сите работи се однесени и се, колку што разбрав, на две места или на три места. Мислам дека така. Дај да видиме каде се тие експонати, каде се златните плочи, каде се сребрените плочи, каде се наградите од Индира Ганди. И ред да не набројувам, целиот список го имате, ви го дадов и на вас. Дај да видиме каде се, да ги снимим. И уште едно прашање многу битно, врз која основа она тврди дека се кај нив и врз која основа се однесени од музеот, кој што при тоа е државен имот, иако се уште не е тоа судски донесено, меѓутоа тестаментално сето тоа припаѓаше на Министерство за култура. Врз која основа Реджепови и сите останати кои што ги оспорува тестаментите, ги однеле тие експонати? Само тоа барам одговор, некој да ми одговори. Врз која основа се однесен? Јас мислам дека е ова извршена класична кражба на државен имот. Имаш ли побарано овие од Реджепови за било што, да седнете да разговарате, или се тоа оди само преко адвокати? Има ли од нив било каква реакција за се тоа? Последен пат, после незината смрт, после некој ден, не знам точно кога беше, се видов со еден од нив, кој што ме натера да отидам на кај нотар и да му го препишам гробното место, бидејќи беше на моје име, и да му го препишам гробното место на негово име, само затоа што јас го немам презимето Реджепов, туку они.
Тогаш се видов со нив, да, им го препишав, не знам што направија со гробното место, и јас од тој ден немам никаков контакт со нив. Никој не ме побарал да каже да, го споруваме за тоа и тоа и тоа, мислиме дека нешто ни следува, мада јас колку што знам за овие 40 години, колку што бев со Есма и Стево, ни еден од нив нема допринесено ништо, никогаш во живот не се купиле едно CD, никогаш во живот една карта не се купиле. Значи, врз ниједна основа нема допринесено нешто за сега да бараат. Ја не знам врз која основа они сакат. Ако е така, ако некој има право на тој музеј, тоа сме ние децата. Затоа што многу пати, многу концерти, безброј концерти сме ги отсвирели без никакви хонорари, само да се соберат пари и да се изгради овој музеј. Што се случува со останатите сметки, а се поврзани со куќата? Има ли таму сметки кои што не се платени? Не можам да тврдам, затоа што јас бев избркан од музејот и веќе немав пристап таму. Благодарам што секогаш сте тука за бекстејдж и што секогаш ги отвараме овие немалку добри теми. Искрено се надам дека следниот пат кога ќе се видиме за нешто убаво и дека цела оваа агонија некако ќе заврши, дека конечно, ако ништо повеќе, барам незината желбата на Есма ќе се реализира и оној музеј кој што таа го направи, а некој го одзема, т.е. ги одзема работите и експонатите кои што се внатре, дека ќе се отвори, а Македонија ќе добија многу со тоа. Гледам и зборувавме веќе на таа тема дека она го заслужува сето тоа, а ние најмалку како бекстејдж што може да направиме да истераме цела оваа работа, да побараме одговори од сите, а на крај на денот вистината нека ја видат гледачите и сами нека го донесат судот. Јас пред се ви благодарам на цела екипа на бекстејдж, посебно на тебе што сакаш ова вистина да излезе на виделина и еден ден да се радуваме сите заедно во тој музеј.